Добро дојдовте. 1. мај или вам добро познат меѓународен празник кој е посветен на борбата за зачувување и унапредување на работничките права. Некој својата почит ја изразува со штрајкови во знак на незадоволство, други си прават скара во своите домови, додека еве, ние ништо ново на својата работна позиција, подготвени за новите содржини во ексклузив. Еве што гледате. Во ексклузив ќе гледате сите на море, а тој дими во Скопје. На меѓународниот ден на трудот правиме скара со познатиот политички новинар Борјан Јовановски. Бейби бум. Катарина Ивановска е бремена по втор пат. Ни призна извор близок до манекенката. Ексклузивно интервју со светскиот актер Никола Ристановски. Дали некој од фамилијата може да го наследи неговиот талент? Се надам дека не. Зошто? Се надам дека се укине оваа професија додека пораснат сите. Гледајте ексклузив. Ова празнично издание на ексклузив ќе го започнеме малку поинакво од сите останати. Односно, во знак и чест на денешниот меѓународен празник 1. мај, ја пратив нашата колешка Кристина Весич да направи скара со нашиот уредник на денот, секоја среда, вам добро познато со Борјан Јовановски. Па да видиме колку е умешен во ова работа. Тимот на ексклузив 1. мај денот на трудот реши да го помине во друштво на уредникот на денот или Борјан Јовановски. Домакините веќе не очекуваат, може да тргнеме да видиме каква е атмосферата и што ќе ни подготви денеска Борјан. Одиме. Здраво уреднику на денот, денеска во малку поинакво издание. 1. мај се прославува, што правиме? Правиме, ви многу работи се прават денеска во да одбележиме денот, бидејќи кога се разбрав другите уредници се многу зафатени, а некои не се расположени да почестат. И ја еве. Ама сега и денеска денот ти се падна на тебе. Да, одбележам во име на сите уредници. Така што ми се падна денот. Сега ставаме малце бифте че децава да јадат. Да одбележиме денот, стварно убав. Како најчесто го поминуваш 1. мај денот на трудот? Па, мислам дека стално го правиме ова традиционално скоро. Се собираме вака друштво поголемо со деца, жени, со све што ми се рекло, и си поминуваме, го одбележуваме денот. Чисто. Во друго нешто помогаш или само бифтекот за децата денес? За бифтекот за децата набавки направив и сега ќе треба... Ама имаме шеф на кујна, ако сакате таму, ќе... Може да го запознае? Може да го запознае. Ајде, да видиме. А, еве, Амернис, здраво. Ве представија како шеф на кујна, готви ли Борјан, ви помагали? Секогаш, секогаш, секогаш. Што ќе спреми денеска? Денеска ќе спремиме чорбичка една. Борјан, помогна околу чорбата? Не помогна околу чорбата, али главен ќе биде на скарата. Го видовме ние на скарата. Чекај да ја видиме туку и Амернис. Не и за да ја прашам јас колку Борјан помага по дома. Он се пофали сега дека прави бифтек за децата. Значи, Борјан многу готви. Он многу сака да готви, а јас обожавам кога он готви, така што да, готви. Кога он готви, јас му расчистувам се, така што му оставам простор на него да се снајде фино во кујна. Што најчесто знае да направи, што му е специјалитет? Значи, кај него специјалитет, он има, не готви нормални јадења, како секојдневни јадења, туку готви јадења кои ретко можеш да ги најдеш во било кое... Кој е твое милено јадење тогаш што го прави Борјан? Ја сакам... Борјан, како се викаше со пилето? Не со пилето, со джелиот, како се вика на албанско. Сега сака да те пофали. Петел, петел во вино, тоа е француски рецепт, традиционално. И се готви 48 сати. Толку ви имате време, денеска да, нема толку денеска, да готвиме. Денеска јас, како еден од највредните од уредниците во еден ТВ, еве, одбележувам празникот на трудот, затоа што ние кои работиме посветено, знаеме што значи трудот. Да се вратиме тогаш кај скарата, да подготвиме и да ве лобавиме. Фала, Амернис, на тебе. Ова е мојот доктор, инаку асистент. Нутриционист. Нутриционистот е на другата страна. Имаме повеќе кјошења што ни се зафатени. Што треба, како треба. Што ќе му ставите на менито денес? На Борјан. Што смее, што не смее за денес?
За денеска све смее, таква ни е, таква ни е. И за Бога добрен доктор. Е таква, повише, повеќе гласови се за отворена соработка, кој што има и колку има. Да. А ќе видиме тајмингот што ќе каже на ова прекрасно парче мевце. Се надеваме дека ќе биде превкусно. Ние секако ќе останеме уште малку заедно со Боријан и со уредникот на денот, па нека им е чисти денот на трудот. Тебе ти благодарам што не прини. Така е. Ви благодарам и вас што сте овде. Честит празник на сите. Ден на трудот, убав повод, убав празник за да биде одбележано една убава работа. Ти благодарам, а сега фати се со скарата. Убав ден. Ако пред неколку дена објавивме ексклузивно дека македонската актерка Јана Стојановска е во блажена состојба и тоа во четвртиот месец од бременоста со српскиот зет Андрија Бојич, сега имаме уште една позната македонска јавна личност која што е бремена. Станува збор за Катарина Ивановска, која и тоа не толку храбро сакаше да зборува на оваа тема, сепак ние одлучивме да ја објавиме информацијата. Меѓу другото, таа веќе со својот партнер Цубе го има првото синче, Вања. А сега што ќе следува во ова семејство, ќе видиме понатаму. Катарина Ивановска важи за една од најубавите македонки не само кај нас, туку и во светски рамки. Токму поради овој факт, многу ни е драго дека убавите гени ќе ги пренесе на уште еден наследник или можеби наследничка. Да не ве збуниме, Кики и незиниот партнер Цобе ќе станат родители по втор пат, барем така почна да се шушка низ чаршијата. За да не останеме само на чаршиски муабети, почевме да истражуваме и како повеќе прашувавме, така добивавме се повеќе факти, која потврдуваат веста дека топ моделот повторно е бремена. Се започна со информацијата дека Катарина Ивановска, која се години наназад е дел од Скопскиот маратон, оваа година го откажа учеството на истиот. Дел од луѓето во организацијата ни ја потврдија оваа информација, велејки дека моделот е бремена. Од познатите личности кои ќе трчат на Скопскиот маратон, само Катарина го откажа своето учество бидејќи е бремена. Барем така ни кажа на нас. Таа секоја година трча, но оваа година е оправдано одсутна. Потврдува изворот кој сакаше да остане анонимен. Моделот учеството го откажала само неколку недели пред одржување на маратонот, кој е закажан за 4 мај. По оваа информација, се обидовме да снапиме во контакт со Кики, која моментално е на продолжен викенд во Грција со своето семејство. И пишавме порака да ја потврди или демонтира веста, но немавме повратен одговор. Сепак знаете како велат, и молчењето е одговор, најчесто потврден. Но да не избрзаме со честитките, ги контактиравме и незините блиски пријатели, кои се обидоа да останат воздржани, велејки дека би биле пресрекни доколку тоа е така, а Кики е подготвена за принова. Само за подсетување, моделот и незиниот партнер Цобе станаа родители на 30 мај 2017 година на пресладкиот син Вања. Па дали Вања оваа година ќе стане постаро братче, а Кики и Цобе повторно родители, останува да видиме за некој месец кога ќе порасне стомачето на моделот. До тогаш останува да почекаме, а ние секако ќе следиме и втората бременост на Катарина Ивановска. Овој познат македонски актер скоро и ретко дава интервјуа за медиумите, меѓутоа за ексклузив одлучи за прв пат да зборува детали од приватниот живот. Нашата колишка Кристина Весич разговараше со него за темата дали некој од неговото семејство можеби ќе го наследи вториот да биде Никола Ристановски. Да видиме какви беа неговите одговори. Зошто ме остави и ме облисота. Никола Ристановски, театарски, филмски и телевизиски актер. Господа Глембаеви, Дон Жуан, ММЕ кој прв почна, па се до големото филмско платно На Балканот не е мртов, Џган, серијата на Терапија и многу други остарувања по кои го паметиме. По долго време се договаравме да направиме интервју, но честите патувања и ангажмани надвор од Македонија беа причина за одолговлекување на средбата. Конечно се видовме во вистинско време на вистинско место, во матичната куќа МНТ, пред почетокот на представата Галеб. А кога го запрашавме што ќе види публиката на даските што живот значат, мудро одговори. Секој ќе види она што, пошто дошол веројатно.
Како вие ги одбирате улогите кои што ќе ги играте, бидејќи имате на вистина импресивно опусна улоги кои што ги имате одиграно? Па некако, знам дека звучи неверојатно, али никош не сум ги бирал, можеби сум ги пробирал, но не сум ги бирал, не сум имал амбиции да си зацртам дека точно тоа треба да работам, тие се случува и така го пуштам да оди понатаму. Како правите селекцијата, да речеме, се случило ли да одбиете улога? Па, веројатно да. Предпоставам дека да. Со оглед на тоа колку имам изиграно, звучи неверојатно дека нешто и сум одбил, ама мислам дека најчесто е тоа поради немање термини, да речеме. Која улога тогаш можете да ја кажете дека е онако што ви одбележала кариерата и во која вие најпријатно сте се чувствувале? Не можам да издвојам, иако сигурно дека има представи и улоги кои што на некој начин може би се на некој начин малку поважни заради моментот во кој што се случиле, заради долгите години на играње, заради сплет на разни други околности, заради добрата литература. Може би можела да тргнам да кажам кој се, ама може би не. Дали гледате телевизија приватно? Што правите? Не стигам многу, меѓутоа информиран сум. Неслучајно ве прашав за телевизија, бидејќи она која што го видовме на телевизија, последно беше серијата на Терапија. Вие бевте во една поинаква улога. Не сме навикнати некако да имаме македонски серии, меѓутоа таа направи вистински бум. Како вие гледате на серијата? Па, супер ви е прашањето за таа серија. Ја не сум многу по серии генерално, ама мислам дека таа серија на некој начин мене ми е прво важна. А второ, мислам дека е тоа добро напишано, и трето, мислам дека доби сосема солидно внимание. И мислам дека во еден како да кажам, во еден парк на разноразни серии дека е потребна и таква серија. Се разбира за оние кои што имаат стрпливост да ја следат. Прифативте ли од прва или малку се нечкавте, размислувавте? Како дојде до улогата на Терапија? Не размислував, затоа што го знаев сценариото. Веднаш кога ти препознам кога е нешто напишано, кога има своја некоја сериозна вертикала, тоа не значи дека се бавам, се стално некои многу сериозни работи, ама ми е важно да тоа има некаква смисла, да тоа не е само... Ајде да речеме, да не е само забава, супер е забава, ама да има и нешто што има некаква друга суштина, така да не размислува во ниту еден момент. Уметничката сцена во Македонија беше примала за неговиот квалитет кој без проблем исплива на површина надвор од нашите граници. Многу признанија, одиграни улоги и чести гостувања надвор, па му го поставивме вечното прашање. Не ценат ли повеќе дома, откако ќе успееме надвор? Добро, нормално е тоа. Тоа е тој феномен на средини кои што немаат комплетна самодоверба и тоа е природно. Мада таа не самодоверба некојаше многу поголем квалитет отколку преголемата самодоверба. Животот на сцена го раскажува преку секој еден лик кој го толкува, но кој е ликот кој тој го толкува во приватниот живот. Ретко зборува за своето семејство, иако се обидовме да дознаеме дали има наследник на актерската лоза Ристановске, тој ни шега рече. Се надам дека не. Зошто? Се надам дека се укине оваа професија додека пораснат сите. Не знам, никогаш не сум размислувал на таа тема. Секогаш сум мислел дека никогаш не сум оптоварувал никого од семејството со мојава работа, у суштина дека е тоа нешто исклучително важно или поважно од било која друга професија и така навистина мислам. Значи... Ако ве прашам кој е Никола Ристановски приватно, како вие ќе се опишете? Па се тоа на што сум на сцена, веројатно. Што правите во слободното време? Па, одгледувам цвеќе, да речем. Мислам, се она, се шалам, значи не се шалам. Тоа е вашата пасија? Па не е мојата пасија, меѓутоа, ги сакам сите оние работи кои што у суштина човек не треба да ги пропушти. Значи, има тие милион мали работи кои што не изгледаат дека се безначајни или дека се помалце важни, а уствари го сочинуваат вистинскиот живот. Така да ја не би се лишил од тие некои нормални навики. И за сам крај, на што работите моментално и во домашната продукција, меѓутоа бидејќи кога се слушавме, кога се договаравме, често патувате надвор?
Па да, ја имам доста представи надвор од земјава. Така да го одржувам тој репертуар, во меѓувреме снимам, гледам да не претерувам со тоа, пошто би сакал да имаме некое слободно време. Чекам, што снимате во моментов? Распуст чекам, се разбира. Снимам неколку серии, се разбира не претерано. Дали може би терапија ќе добие продолжение? Па јас искрено се надевам, постојат такви разговори на таа тема. Не е лесно, значи не е лесно во продукцијска смисла тоа да се направи, бидејќи втората сезона веќе не би била во затворен простор, туку би имало екстериер и тоа повлекува сосема друга организација и продукција. Во меѓувреме се разбира дека има различни планови кои што се надвор од земјава за други тржишта и така натаму, ама тоа секако ќе си дознаеме на време. Jedan za drugim vozovi polako prolaze, kao i obično prozore, čini mi se da mjesec Ramazana počinje. Темата Кубански и дечките од Бас Брадърс ви се добро познати, бидејќи и тие ни беа воедно гости во понеделникот, зборува на интересни теми. Меѓутоа, сега се префрлуваме на една друга тема кога станува збор за Кубански, а овој пат нашиот колега Зоки Василевски отиде да направи коктели заедно со персонало таму. Па да видиме како си помина. Ексклузив се наоѓа во Каса Кубана овдека во Скопје. До мене еден од најдобрите бармени во Скопје, Мате, здраво. Здраво. Кажи ли што ќе правиме денеска за играчите на ексклузив? Ќе правиме мохито, пина колада и кубалив. Добро. Дали тоа значи дека мохитото е најпопуларно во Скопје? Да, мохитото е најпопуларно во Скопје. Ние сме ресторан кубански со едно од најдобрите мохито во град. Al mundo entero con tu muerte. Aquí se quedó tu cara. Potrebni su 10 do 15 sekundi za jedno novo mojito. Si postales no dicen todas las verdades del chacal de la cabaña. Пина колада, исто и тоа е кубански коктел, доста популарен и кај нас. И доста се бара и ја. Не повеќе од мохито, ама ја не доста баран коктел. Ево, стварно биде се на лицо, доста на кокос. Тан фуерте, ке собре ла историја диспара, десте ун моменту ен Санта Клара, донде ел подер те седуго, аора де мода ста ту кара. Вкусно дека овој ти е омилен коктел. Секој на една вечер, посебно за викенд, излагаат доста коктели. Може да издржат од 500 до 1000 во една вечер. Коктели во голем број се наши, но имаме и некои нови шо рецепти, да. Aquí de moda sigue tu cara y aunque limpies la camisa hasta la entraña, no lava la sangre en las manos. Јас сум Мате, вие гледате ексклузив на РЕН ТВ. Поздрав од Каса Кубан. Тука се заокружуваат минутите предвидени за денешниот ексклузив, а ако си уживате во вашите домови, продолжете да ја следите програмата на 1 ТВ, бидејќи следува вашиот и наш омилен Сергеј Варошлија, а со нас стандардно се гледате утре во 18:15 часот, целосна екипа овде во студио. Чао!